Ромска народна приказна. Девојчето со златни стапалки. Си биле кај што си биле еден цар и царица. Царот многу години немал деца. Царицата се молела, колела и на Господ му велела: ако имам деца, првото ќе ти го дадам со аманет. Господ сполај му слушнал како се молела жената. Еднаш жената му рекла на мажот: појди негде, мажу, белки ќе најдеш чаре за да имаме деца. И овој тргна. Зел со себе се што треба. Шатор, ова, она, и тргнал од град во град. И стасал кај некој чаир и седнал. Господ сполај му дошол таму и му рекол: каде си тргнал, синко? Ами тргнав, рекол мажот, се што знае земјата и Господ нека знае, да барам чаре за да имаме деца со жената. Врати се дома, му рекол Господ, и ќе имаш деца. И мажот се вратил дома, а жената набрзо затруднела. По некое време родила чупе. Пораснало чупето, стасало на 7 години. Почнало на школу да оди. Но она што на Господа му е ветено, мора да му се даде. А Господ му рекол на чупето: слушај, чупе, да и кажеш на мајка ти дека она што ми го вети како аманет, нека ми го даде. Чупето си отишло дома, но заборавило да и каже на мајка си. Утредента Господ пак му го рекол истото на чупето, а тоа пак заборавило дома да каже. Третиот ден Господ му рекол: еве ти едно јаболко. Кога ќе го јадеш јаболкото, ќе ти текне што да и кажеш на мајка ти. Го зело чупето јаболкото и си отишло дома. Го извадило јаболкото да го јаде и се сетило. Мајко, знаеш што? Што е, чедо? Еден човек ме среќава 3 дена и ми вели аманетот да си го дадеш. Што аманет е тоа? Не знам, рекла мајката и почнала да плаче. Се расплакало и чупето, а плачел и таткото. Утредента го подготвила чупето за на школу и му рекла: слушај ваму, кога ќе го сретнеш човекот, речи му дека мајка ми ти го дава аманетот. Така ќе му речеш и ништо друго. Тргнало тоа на школу и го сретнала човекот. Што ти рече мајка ти? Ја прашал. Мајка ми вели дека ти го дава аманетот. Тогаш Господ и рекол: ајде со мене. Каде ќе ме носиш? Таму кај што само Господ носи. А Господ си мислил вака: оваа жена и овој човек со сета душа го даваат аманетот, ама ние нема да му го земеме, туку ќе го вратиме. Оти едно дете име. Но мора на чупето да му дадеме нешто. Кај Господа го благословувале. Една рекла: да знае, да учи и да биде умно. Друга вели: ако е умно, ама да биде и убаво. Првата пак рекла: нека е умно и убаво, ама и да ги слуша родителите. А третата рекла: кај што ќе оди, се златни стапалки да остава и богато да биде. И потоа го вратиле назад. И чупето пак си пошло на школо, а оттаму дома. А мајка му кога го видела, од радост почнала да плаче и да го гушка. Се врати дома, чедо. Се вратив, мајко. Да знаеш на какво филен место сум била. Вака и вака ми рекоа. И се и раскажало на мајка си. А мајка му не можела да се изначуди. А и сите што го виделе се чуделе зашто она му кај што ќе поминело, златни стапалки по него останувале. И чупето стана мома, лична и убава, а и богата. За татка си и мајка си голем сарај направи и многу ги гледаше.